870.000 денари изнесува најголемиот пријавен долг за отпис од страна на гостиварски социјалец. Се работи за долг по основа на неплатена електрична енергија. Во досега пристигнатите 1352 барања има регистрирани неколку долгови по 500.000 денари. Преовладуваат износите од 30 до 100.000 денари. Според некои проценки, вкупниот долг кој гостиварци побарале да им се прости изнесува околу 50 милиони денари. Корисници на постојана парична помош, на социјална парична помош, лица кои што активно се пријавуваат во Агенцијата за вработување, мислам секој месец, заедно со брачниот другар, и двајцата треба да бидат активни баратели на работа, и категорија на лица кои што западнале во долгови поради смрт на брачен другар или инвалидитет лично на себе или на брачниот другар. Тоа се тие четири категории кои што само тие имаат право да поднесат барање за отпис на долговите. Што се однесува до долговите, се отпишуваат само долг за електрична енергија, долг за парно греење, за радиодифузна такса и долг во колку е кредитни картички и потрошувачки кредит земен. За лицата кои што им следува за отпишување на долгови поради смрт или инвалидност, треба инвалидноста или смртноста на брачниот другар да е настаната после 2009 година. До пред тоа нема да важи, не важи отписот на долгот, туку од 2009 наваму до 31 декември 2013 година. Колку до сега имаме пријавени? До сега во Центарот за социјална работа Гостивар, од кога почна приемот на документите на барањата, имаме поднесено околу 1350 барања и барањата се примаат во Центарот, се припремаат и ние како Центар социјална работа ги носиме во Министерство за труд и социјална политика, каде што е формирана комисија, посебна комисија, која што ги разгледува барањата и сигурно во договор со сите доверители, банки, ЕВН, УJП и другите сите доверители кои што се за отпис на долговите, си работи, си стапува во контакт со нив и си ги обработуваат предметите, ги разгледуваат барањата, кој ги исполнува условите, сигурно ќе си се направи некој отпис на некој долг. Според законот, отпишувањето на долгот е врз доброволна основа. Министерството за финансии објави јавен повик до компаниите и доверителите за склучување на договор за еднократно отпишување на долгот, а потоа ги повика должниците да достават барање за нивен отпис. За оваа мерка владата ќе одвои неколку милиони евра, додека по овој основ треба да бидат опфатени помеѓу 50 и 100 илјади граѓани.